Суроварскиот тогаш типска железничка годинава ќе го замени со хуманост. По долга традиција одлучено е годинава во очи на Василица овдешните жители да не се собираат околу огнот. Огино на Суроварски огон нема да се пале ради временските неприлики, ради грипот и тоа, а собраните средства што ги имаме тука ќе се донират на социјално загрозените семејства на урбаната заедница тука неколку семејства што ги имаме. Овдешните жители веќе детектираа свој сограѓани на кој помошта им е повеќе од потребна, па собраното ќе го дадат таму. Има собрано прашоци, брашно, зајтин, шикер, се намирници што е за прехрана, значи имаме доста ствари собрано и значи утре ќе бидат поделени на загрозено, социјално загрозени семејства во нашата урбана заедница, местната заедница Железничка станица. Традицијата за палење оган и одбележување на Василица во Железничка се одбележува со децени, а освен од Штип, овде гости има од цела држава.